Cu cafea ne deșteptăm tinisis mutritor, cu cafeul și mobete astim adulții. Cafeul ne da vete și energie când duhim căpăiți și când vrem să ne discurmăm. Cafeul poate să ne spună și ne așteaptă tubana. Și când tu soni, când duhim mult orma și când vrem să ne discurmăm, iar ne dăm cafe. Să dară multe studii, te ți-a desi cafeul este bun și că faci zi pe sănătatea noastră. Mă una este sigură, твърди аньоризма е кафело и ной аза не путем с банан. Сега ша аза ва садрамо на дулци мобейти алаци ку Коста Михайлов ши Дени Пешевски, ту кафинелу, хом брус, кафине машти кафе. Ашици. Коста Бонезуа. Бонезуа. Гини ва флама аци ту кафинелу авосту. Спунен здукяште аньоризма пи кафе, кадрас маш кафе алаци ту кафинелу, дию идеят. Să dărați un cafe, ne maște cafe. Da, noi doi mult vrem cafe și aceea era una idee să dărăm la Ahtari Cafine. Noi doi avem lucrută tu Europa, tu Azia, tu Africa și mutream țiare acolo a ținunoare a oații și vreau să dărăm Ahtari locul oamenii pot sinaua și să provească un cafe, ți nu are tu alte cafenea, tu nostru veselie. Mașa ați poate să bam așa ți un bun cafe. Câte turlii de cafe aveți? Tora de tora avem 4 turlii de cafe. Avem Etiopia, de Kenya, Guatemala, Brazil. Acea sunt toți veselii, cafelul este mai bun. Și avem diferențială extracția cafeului, ca espresso, ca macchiato, ca turco cafe, cum este la noi cunoscută. Avem și alte turli, ca hario, țisuntul, baști, tițeiții, țiu delihiuvor cafea și cafelul și poți Дукеска тут се ромиле ал кафел. А ше се кафел, јас ти за цем ше ти ми кефи, та ше ше избеј ал кафе. Да. Денис, какво кафе пиеме ни овде? Сега пиеме едно посебно кафе од Етиопија, да се одгледува во многу посебни климатски услови. Многу, тоа значи многу високо, на 2600 метри надморска висина. И го има епитетот Specialty Coffee. Specialty Coffee е стандард за кафе, единствено кафе кое што подлежи на стандард за стандардизација за квалитет. Наспроти големите корпорации. Ако големите корпорации произведуваат 95% од кафето, Specialty Coffee е од 2 до 5% од целото производство на кафе во светот и го произведуваат мали фамилиарни бизнеси, кои што секој од нив има свој удел, кој што вложува секој член од тие мали бизнеси вложува голем напор за да се достигне тој квалитет кој што го има ова кафе. Ако земеме една пирамида, Specialty Coffee се којшно врвот. Врвот е многу мало, има многу малце место за кафето. Како идеме надоле, се поголемите и поголемите плантажи. Се што е доле на таа пирамида е автоматизиран процес и поминува низ никаква селекција. Не се гледа кое е зрно кафе узреано, кое е презреано, кое е штетено, што како сме доле има и паразити наспроти горе на врвот, кој доминат. Така да, ова кафе е прво селектирано рачно, потоа целиот процес ферментација и екстракција се потребни високо квалификувани експерти, за да задоволат тоа чашка кафе ваква полна со вкус. Дали нашите граѓани разликуваат добро од лошо кафе? На почетокот беше многу различно од комерцијалното кафе, на кое што сите сме навикнати. Вкусот треба малце да легне,
Много е ароматичен, буквално е експлозия от ароми. Specialty coffee има и много, много повече и по-комплексни ароми от виното, от всите бурбони, които конзумираме. Така да, ако се вратим на времето, кога знаехме, що е домашно вино и към Вандърка, сега има един куп Special Selection. Исто големо влияние има и климатското подречие и така нататък. Тоа е една навика која се одвикнула, ама која ќе се научиме, но не се враќаме веќе назад. Така да. Коста, де се јасте Зори с Дуков Нактари бизнеса от Селено и кум да се досилу хрва? Зори јасти, ка ламенли, ала, лас писли нусното, уште умаш кафело комерцијал. Ши ноих им Роцлици, Циворта Садара, Мари Едукации, ти вас писали да се штива, ци ест и Делихия Бун Кафе, ци под Делихията да се пробяскаш и кум спуси Денис, къндо вас пробеща на спешалти кофи. Норис Врей, Никол Нуара се пробеща де кафело комерциал, да. Ти нещо да ти не рекаревзира дистатла носто, а тора во Несто Германия, спунен де си Германија дукеска ца магија деја нюризма, кафело и како му дукимно е апе Балкану? Да, ако јасти мулту спрендите јаста спешалти кофи, јаста кафе, ци јасти... Ну јасти маш нума спешалти кофи, ма дали ќе јасти специјала кафе. Шакло, васписли, шуамини из дука, машто ахтари кафене ју под сафлу, маш диесто кафе, ши... Манихам у Анкупера да ди комерцијала кафе. Денис, што треба да знае еден мајстор за кафе? Како се станува мајстор за кафе? Пред се треба да има пасија и љубов кон кафе, да ужива кафе. Како сега не е, нели? Да, исто како и секој готвач кој ќе сготви нешто со љубов, одма има и друг шмек. Нешто кога сакаме да работиме, едноставно го добива баш квалитетот и вкусот. Од самата љубов, не? Да. И треба да има знаење за сите стандарди, за сите правила на користење на опрема, за одржување на опрема, да знае како кафе приготвува, има многу типови на екстракции, што разбрав Коста каже преска за сите екстракти. Тоа е многу љубов, кога си има љубов, ќе се научи се кој што треба. Коста, кафе Лариш Дзуа Луа, ца јасти продик си Медру, де си во јуто си цадзу, цадра сте цадзу, ка јасти кафе, немаш ти кафе. Да, а цадзуа кафелу то ностру кафене јасти Мајтин. Ка врем тут де вас пислици вазина, спата су супробеска де хорја арома ци јасти, хорја нюризма, ша ши се спата сјаба. Кариош Сарбетор, Штимулц Айн Јан Лунел. Штимулц Айн Сарбетор. Скандал лукрици но саштилти кафело. Кафело за птасеашти канцера гормазло и кико танкап, а джута магиниса не минти, да поелан гор пиинима, цироза пихикатили, ле джута астмее, а джута ши кандонодари каплу, лугунисеашти метаболизмол, а за птасеашти карија спединци, у фацима буна концентрација ти лукру. Ма туте ести, маш каразбец панади треј кафе цанзу, шкаразбец ки скин кафе, а донад дитмунти, ахтари ка кумбиум ноја за ланикокирија Коста и Денис.